Скопје под маски, денот на шегата, омиленка и најмалите. Принцези од цртаните филмови, пирати и каубои беа само дел од маските кои можеа да се видат на скопскиот плоштад. Но, освен маските, не изостануваат и шегите. Овој ден децата го искористија за да се пошегуваат со своите професори и другарчиња. Голата вештерка. Мики. Во Мики. Јас на повеќе другарчиња ги изложав нешта на мајка ми дека сум добила тројка по македонски. Мојата другарка и реков дека фустелот е скинат и она поверува. Денеска ги изложав моите другарки дека им паднале чантите и се испријенците им ги испогазиле и ми поверува. Априлијадата продолжува и вечерва за возрастните. Од 21 часот на Скопскиот плоштад ќе започне ноќна забава, маскенбал и настап на познати музичари, групи и диджеи. Со традиционалната првоапелска манифестација и Скопје се приклучува кон големиот број на светски градови кои исто така го одбележуваат денот на шегата.